денес имаме гости од оваа фирма со која што соработуваме, односно ќе подпишеме меморандум за соработка и ќе соработуваме на начин што тие ќе ни помогнат да овозможиме платена практична настава која што е предвидена во нашите програми во парните семестри. И интересно е тоа што на овој начин ние ќе се обидеме на нашите студенти да им овозможиме платена практична настава. Што значи тоа всушност? Платена ќе добиваат надоместок за таа настава што ќе ја добиваат во рамките на оваа фирма. И фирмата се обврзува да ни понуди обуки, различни видови на обуки во однос на квалификациите кои што ги имаат нашите студенти од англистика, германистика, италианистика, туркологија. И тие најпрво ќе се запознаат со нивните вештини, значи ќе се обидат и менеджерските вештини да ги изучат, а нашите студенти ќе го понудат своето знаење стекнато на нашиот филолошки факултет во однос на преведување од мајчин на странски јазик и обратно. Значи, ние како филолошки факултет решивме да се обидеме да го дадеме својот максимум во задржување на младиот кадар во нашата мала убава држава. Сега ќе подпишеме, значи, на ниво на УГД и филолошки факултет, меѓутоа првично ќе бидат студентите на филолошки факултет, бидејќи тие се еден од најбараниот профил во денешницата. Освен информатика, мислам дека јазикот е тоа што се бара. Денеска подпишуваме меморандум или соработка, договор званичен за соработка со Штипскиот универзитет Гоце Делчев, кој што мислам дека ќе биде еден одскочен чекор за сите студенти што од сега ќе завршуваат, ќе дипломираат на овој универзитет, да може да понатамошно наоѓаат работа преку нас, првично како пракса, па се како и понатаму како најнормална работа, да успеваат полесно или да го овозможиме онај чекор на барање на работа на македонскиот кадар што завршува нели на универзитетите, да полесно се снајде понатаму за соработка и нели за барање. Станува збор за многу работни места, не е едно конкретно работно место кое што можам да го издвојам дека можеме да го понудиме како фирма, станува збор за многу работни места кои што понатаму нели доаѓаат во предвид различните карактеристики на агентите што ќе се пријавуваат студентите. Секако настанува тука и еден вид на селекција кој како што ќе се снајде нели понатаму во фирмата, ќе има различни видови на обуки, различни видови на тренинзи кои што понатаму нели ќе има возможност и самите студенти да се пренасочат спрема тоа за кое што мислат дека нив најповеќе би ги бидувало. Ние ги вработуваме во наша собствена компанија, затоа можеме со 100% да гарантираме со голема сигурност дека секој студент кој што ќе биде подложен на таа нели тренинг програма од наша страна дадена ќе биде понатамушно вработен во нашата фирма. На која позиција сето тоа е нели согласно со тоа што они ќе го барат од нас, тоа што ние ќе бидеме во можност да им го дадеме и фала Богу со тоа што секој ќе го сака понатаму да го работи. Како да влезат во самиот технички процес? Ние имаме свој сајт, сме доста присутни на социјалните медии од аспект на Facebook, Instagram, било што со денеска младината користи, може да не најдат под името Prospertop или prospertop.mk, така да ќе биде многу лесно застапување в контакт со нас, исто така на нашата веб страна ги пишува нашите имейл адреси, телефонски броеви за понатамошно застапување на контакт на самите студенти со менеджментот и тој дел на фирмата за понатамошно полесно вработување и нели како што кажавме стапуваме во контакт.